Политички прегрупирања, економска и евроатланска стагнација. Лидерот на ДУИ Али Ахмети да внимава во мај. Јасновидецот Симеон Атанасовски предвидува дека 2017 година ќе биде година на застој. На политички план па како важен го издвојува периодот од февруари до мај. Пред се април до мај многу незгоден за албанските политички партии, пред се за ДУИ, и од тие настани ќе зависи 2017 дали ќе биде поповолна или понеповолна, бидејќи ќе има некои политички прегрупирања. Дури постои еден опасен период, да кажеме, неповолен, од 25 мај па до 28 мај за лидерот на ДУИ, например, за Ахмети, треба се внимава тоа. На ДПМН, значи, проблеми 11, 18 до 20, 24 до 30 март, СДСМ една мала криза во јануари и во февруари, после тоа има многу посилна позиција политичка членството и подготвена е за март-април, значи прогресира незината енергија и лидерот. Пред локалните избори се очекуваат имиграцијски промени во парламентот, како и притисоци на гувернерот Димитар Богов. И оваа година ќе се повтори слично може да сценарио како минатата година со курсот на денарот, со некои спекулативни односи. И тука е еден знак за за гувернерот да има сценарио спремено за тие негдека периоди април, мај, на спекулација од 23 април до 30 април негативен. Може да очекуваме и притисок на Народна банка на Македонија и на гувернерот, кој ќе има тука, може би, лоша изјава. Евроинтеграцијските процеси па генерално ќе бидат во застој, а влијанието на амбасадорите, како и странските представници, нема да биде големо. За името па ќе бидат важни првите 6 месеци, особено мајско-јунскиот период. Во светот па Катанасовски предвидува две позначени авионски несреки, како и силен земјотрес во февруари над 6,5 степени според Рихтер во регионот од Кина до Јапонија. На глобално ниво ќе бидат важни релациите Америка-Русија. Новиот председател на Соединените Американски Држави се очекува дека има проблематичен однос со Путин недека во мај. Тоа може да продолжи во јуни. Дури према мене има една закана за него во тој јунски период. Значи, може да се очекува дека тие однеси на глобален план ќе бидат сепак доведени во некоја равнотежа после тој период, али тој период е малку закана за светскиот мир. Атанасовски предвидува и нови софистицирани компјутерски вируси, но и стомачни тегоби и менингитис. За новинарите го потенцира февруари од 25 до 28, кога седмата сила ќе има многу работа под влијание на меѓународната заедница.